Сум учел основно образование, сум се чувствувал така како лидерски настроен, сум бил исто така и дружелюбив. Кога почнав да учам средно образование, се вклучив во невладени организации, во некои проекти, дали поддржани од УСАИД, дали од други фондации. По ова игралиште, прво е плот од средношколците во Прилеп, учествуваа на проект кој беше финансиран од УСАИД, истиот ги поврза со општината на градот Прилеп, по дискутирање и долги состаноци на младите, да речам, преку брейнсторминг бура на идеи се предложи ваков парк и општината го прифати и го изгради. Бев скептик, бидејќи си мислев зошто, например, општинава нас би не слушала, но тоа и беше целта на проектот да се слуша гласот на младите. Имавме соработка со, мислам дека советник во општината беше работник, него му ги предложувавме идеите, советникот се консултираше со градоначалникот на Прилеп, па потоа имавме повратна информација и имавме, да речам, цело време фидбек имавме едва страна комуникација со општината. Која ќе си го донесам јас, мојот миленик, мојото куче во парков, ми е убаво, бидејќи порано сум го шетал само, да речиме, низ градов, покрај реката или низ центарот на Прилеп, а овде сум како сгрижен, можам и да се седнам, јас ја морам и да се шетам мојата куче. Искрено, парков е добар и за социализација и на собствениците на миленици. Например, овде се раѓаат многу пријателства, како меѓу миленици, така и меѓу собственици. Нашите замисли како функционира една администрација реално не спречуваат да бидеме почесто во контакт со истата. Затоа што рачунаме дека тоа е еден непробив ѕид. Современите технологии и апликации како М-заедница возможува да се надмине таа бариера. Ја лишуваат потребата од физичко присуство, потребата да познаваш некој во општината за да завршиш работа, целиот процес го прават потранспарентен и видлив за сите. Сите истражувања претходно покажува дека интересот за граѓански активизам е исклучително низок, посебно кај младите. Голем дел од формите за граѓанско вклучување бараат физичко присуство во одредено време, во одредено место, дали преку учество на трибини, форуми и слично. И голем дел од луѓето не се заинтересирани и спремни да се ангажираат на тој начин. За наша среќа, USAID уште од старт го препозна капацитетот на М-заедница како проект и ни овозможија поддршка за тоа да го реализираме на начин на кој ние го имавме замислено. Самиот развој на апликацијата опфати околу 10 месеци. Се трудевме тоа да биде инклузивен процес во кој и општините со кои соработувавме, во тоа време беше Карпош избран за пилот општина, ќе дадат свој импут во тоа како треба апликацијата да изгледа. Значи апликацијата овозможуваше не само да се пријави проблем, да се даде предлог, туку да се овозможи GPS лоцирање на предлозите, директна комуникација со одветниот сектор и лица во општината. Овој процес во 2019 година беше препознаен од European Youth Award фондацијата и М-заедница беше избрана за најдобро дигитално решение за граѓански активизам за млади во 2019 година. Значи преку М-заедница граѓаните имаат можност на лесен начин да искомуницираат со лицата во општината, да поднесат барање, да аплицираат за субвенции и слично. Апликацијата во позадина обработува податоци, по општината може во секој момент да знае кои се најголемите приоритети кои ги пријавуваат граѓаните. И сето тоа мислам дека генерално го олеснува начинот на комуникација и работа на општините. Зголемува транспарентноста, ја намалува можноста за корупција. Апликацијата ја користат неколку илјади граѓани во Македонија. Дневно се испраќаат стотина предлози, проблеми, предизвици. Преку апликацијата е возможна реконструкција на голем број на детски игралишта, санација на улици, улични осветлувања. Администрацијата на општина, на парк и зеленила би била дигитализирана, ние полесно би стапиле до контакт со нив. Апликацијата М-заедница сум слушал дека функционира во некои општини, се надевам дека и во мојава општина ќе функционира, а тоа е добра форма, односно начин како да се третираат проблемите во општеството. Секој граѓанин со основен телефон може да ја инсталира апликацијата и на наједноставен начин да ја пристапи на општината со своја идеја и предлог како сака општината да
да изгледа. Сега веќе нема изговори дека е тешко да ја пристапиш на локалната администрација, дека треба да познаваш некого внатре. Се што треба е преку МЗ-ница да го изрази својот интерес, да потекнеш акција, да ги повикаш другите да те поддржат и верувам дека на тој начин целиот овај граѓански активизам добива една нова димензија, со што крајните корисници ќе бидеме ние сите заедно како општество.